Еве ги чуварите сериозно си ја сватија работата, спијат пред вратата, значи буквално го чуваат влезот. Меѓутоа, јас сепак се решив да направам нова врата, најдов врата и во ова видео ќе ја местиме. Па изгледате го видеото и видите како се мачам да ја наместам вратата. Значи еве, најдов врата. Оваа врата планирав да ја ставам на таа кукичка таму. Тоа ми е некој вид на остава. Место каде што чувам работи, а не ми се расипа. Тоа е една просторија која што нема прозорци. Па така мислев оваа врата да ја ставам таму, меѓутоа ќе најдам врата за таму. Сега е поитно да си ја доправам кукичката, односно да си ставам врата на главната кукичка. Ќе ви снимам и наредното видео и таа кукичка и кујната и се друго, како што баравте, меѓутоа за сега одиме да наместиме вратата. Ова е врата која што ја најдов фрлена покрај пат, ја земав, ќе пробам да ја реупотребам, затоа што јас на мојот имот, тоа не знам дали го имам зборувано, најчесто градам со рециклирани материјали, така да 90% од овој имот, може би повеќе, е направен од рециклирани материјали. И на тоа сум највеќе горд, затоа што земам нешто што е ѓубре и го правам во нешто убаво. Хајде одиме сега да наместиме вратата, да пробаме да наместиме и да видиме што ќе испадне од сето тоа. Хајде одиме сега на кукичката полека. Иначе врата е многу тешка, квалитетна е, не знам зошто некој ја фрлил. Многу убаво дрво е, ако успеам да ја наместам ќе биде многу добро. Значи ете тука ќе пробам да ставам вратата. Ова е новиот влез кој што го правам. За многу што не знаете, ова ми беше прозорец од спалната. Јас го извадив и сега пробувам негово место да ставам врата, затоа што главната врата, која што од таа страна ми беше заглавена или од корната, така да од таму веќе не можем да влезам и си правам нов влез. За сите што ви интересира повеќе, можете да погледнете во претходното видео, затоа што тоа видео и ова видео ми се поврзани. Ова е дел од серијалот за еколошкото село. Пајде да наместиме оваа врата и да го средиме овој влез и да видиме како ќе изгледа. Јас се надевам дека ќе биде супер. А се што си правам од рециклирани материјали со мои раце, мене ми е супер, без разлика како ќе испадне. Тоа е тоа. Иначе, идејата е многу едноставна. Тука закачив 2 ментежа. Ово планирам да го закопам тука во земја и да ја ставам вратата. Многу едноставно. И после да го зазидам овој дел со глина. Да направам некоја форма. Па да ископаме дупка, да го закопаме и да видиме што ќе испадне. Луѓе пеколе, одам до реката да се изгладам, се враќам со нова сила да продолжам да копам. Не можам. Прежешко одам до реката. Ајде со мене. Ајде, мала пауза, па продолжуваме со работа пеколе. Мора малку да се изгладиме, 5 минути пауза и се враќаме на работа
Среќа што е рекава тука, иначе ќе прегреам. Ајде, малку пауза. Ајде, одиме назад. Не можам да ставам, прво ќе го заглавам воа, па после ќе ја закачам вратата. Така би требало да биде полесно. Чекайте, да се право ли? Добре. Закачив. Ете. Ете, луѓе. Ја намести вратата. Не ми се верuje дека 1 сат ја местам вратата. 1 сат, значи сега сваќам дека тие видеата што ги гледате на YouTube, кога оди некој од џунглата со стапче и прави куќа, се чиста превара. Зад нив стојат цели тимови и тимови на луѓе, затоа што кога ќе почнете да работите нешто, ќе видите колку многу време треба за да се сработи. Така да ја костурот на вратата го наместив. Ете, имам врата. Наредно треба да дзидам околу неа, меѓутоа толку е жешко. Така да, доста за ова видео, ете. Наместив една врата и се преморив. Одам пак у реката, се избањам. Да се напијам кафе. И да одмарам остатокот од денот, затоа што сонцето ме уби. Така да, толку од ова видео, имам врата, тоа е супер. Вас да ве подсетам да се претплатите, да станете членови, да го поддржите Сонцогор. Јас ќе продолжам да се мачам у кукичката од земја, да поправам, да правам. Меѓутоа, тоа ми било судбината. Ви благодарам уште еднаш, ви го посакувам секое добро и се гледаме во некое мое наредно видео.